Простор Дневник на Канал Плюс. Добро вечер. Почнуваме веднаш по кратката најава. Останете со нас. Истрагата за случајот со фалсификувани лични карти покажа дека не биле искористени за изборни цели, изјави во Штип заменик министерот за внатрешни работи Митко Чавков. Корупцијата постоела и ќе постои, но новиот закон и младите кадри се на добар пат да го намалат ова обштествено зло. Денес е светски ден против корупцијата. Наскоро ќе започне реставрација на еврејските гробишта во Штип, а напролет се планира таму да се засадат 535 дрвца во чест на штипските евреи депортирани во логорите на смртта. Одсекот за превенција при СВР Штип денес отвори информативни центри за превенција во неколку општини во регионот. Целта е полицијата и локалната власт заеднички да ги решаваат проблемите кои граѓаните ги пријавуваат. Информативни центри за превенција добија општините Штип, Делчево, Чешиново, Облешево и Зрновци. Превентивното делување е клуч во ефективно и ефикасно спроведување на законите. За таа цел Министерството за внатрешни работи во соработка со секторот за внатрешни работи од Штип и општина Штип денес го отвори информативниот центар за превенција во просторите на едношалтерскиот систем во локалната самоуправа. На овој начин полициските службеници ќе бидат поблиску до граѓаните за навремено делување и решавање на нивните проблеми. Со напорите кои што ги правиме во последните години за функционални реформи во Министерството за внатрешни работи, овие организацијски структури кои засега ги имаме развиено и персоналните капацитети со развиени надлежности исклучително за имплементација на превентивните механизми и имплементација на превентивни иницијативи. Јас се надавам и очекувам дека сето тоа ќе промени свеста, односно организацијската култура во Министерството за внатрешни работи и свеста на сите полициски службеници, односно да се свати, да се разбере дека превентивното делување е клуч во ефективно и ефикасно спроведување понатаму на законите. Со отворањето на овој центар ќе се зајакне соработката помеѓу Министерството за внатрешни работи и општината, а граѓаните се тие што треба да го почувствуваат бенефитот, истакна градоначалникот Захариев. Овде во општината граѓаните ќе доаѓаат два пати во неделата, најнепосредно да кажат кои проблеми ги имаат, што е тоа што ги мачи во нивната населба, на нивната улица во градот. Убеден сум дека тоа ќе даде резултати. Затоа што често пати луѓето се обраќаат до нас во општината за тие проблеми, сега и мене ќе биде полесно како градоначалник да го усмерам граѓаните да оде овде на овој шалтер. Така да сите оние ситни проблеми кои постојат во нашиот град, верувам дека ќе ги доведеме до една ситуација да не постојат. Информативен центар за превенција на Министерството за внатрешни работи денес беше отворен во Делчево. Во деновите среда и петок од 8 до 15 часот граѓаните ќе имаат можност да ги искажат проблемите од секојдневното живење и со полициските службеници и општината ќе се насочат кон изнаоѓање на решение за проблемот. Општина Делчево се вклучи во спроведувањето на овој проект кој е насловен како информативен центар за превенција, со тоа што овозможивме технички услови за присуство на еден полициски службеник од полициска станица Делчево да присуствува во просториите на канцеларијата за едношалтерско работење при општина Делчево, и тоа секоја среда и петок од 8 до 15 часот. Граѓаните ќе можат да искажат проблеми од секојдневното живење и со полициските службеници и службениците кои што се од локална самоуправа Делчево треба да се насочат за добивање на одговор за решавање на проблемот, односно да се изнајде решение за проблемите. На отворањето на информативниот центар за превенција во Штип беше и заменик министерот за внатрешни работи Митко Чавков. Согласно годишната програма за работа, Одсекот за превенција при СВР Штип изготви проект на тема информативен центар за превенција, кој започна да се реализира во општините Чешиново, Облешево и Зрновци од денеска 9 декември. Целта на проектот е да се зголеми безбедносната состојба на подрачјата од овие општини што ги покрива СВР Штип, со желба да се зголеми чувството на сигурност кај граѓаните и поголема доверба кон полицијата. Денеска е 9 декември, кој што датум воедно представува и
ден на превенцията на МВР на Република Македония и по тој повод ќе користиме оваа прилика да го промовираме новиот проект кој што е наречен Информативен центар за превенција. Имено во општините Чишиново, Облешево и Зрновци, кои што територијално припаѓаат под ПСК Очани, ќе биде отворен таков информативен центар за превенција, а целта на овој проект ќе биде да во овие две општини, кои што се надвор од седиштето на полициската станица, ќе бидат отворени информативни центри кои што ќе означат следното. Во еден ден од седмицата во седиштето на општината ќе бидат присутни полициски службеници кај кои што ќе можат граѓаните да се јават, да им се обратат и со полициските службеници да разговараат на различни теми од безбедностен карактер. Информативен центар за превенција на СВР Штип најпрвен беше отворен во општина Чешиново Облешево, зашто градоначалникот Костадин Личков на пресконференција изјави. Денеска со Министерството за внатрешни работи, поточно со СВР Штип или со подрачната станица Кочани, заедно со заменик командирот, веќе ќе направиме едно отварање на експозитура со кој ќе биде информативен центар за превенција во општината Чишиново Облешево. Со тоа што општината Чишиново Облешево секој вторник има службено лице од МВР, со тоа што ќе ги слушнува сите проблеми што ги имаат граѓаните и се надевам дека ова еден голем благодет за граѓаните на општината Чишиново Облешево, ќе бидат подобро запознаенти со работата на МВР и воедно и ќе ги искажуваат своите проблеми, како што каже и заместник-началникот, и се надаваме дека и понатаму ќе продолжи оваа соработка, што од многу пати ни требаше ова поддршка од МВР и се надам дека и понатаму ќе продолжиме да соработуваме. Информативен центар за превенција беше отворен и во општина Зрновци. Со цел да се обезбеди поголемо присуство на полициски службеници, особено во места во кои што нема полициски станици, денес во нашата општина се отвара канцеларија за превенција од разни проблеми со кои се очуваат граѓаните, значи постојано во нашата општина ќе биде присутен полициски службеник секој петок од 9 часот до 15 часот, каде што ќе можат граѓаните да контактираат, да разговараат со полицискиот службеник со цел да се подобри безбедносната состојба во нашата општина. Значи на овој начин ќе дојде до повторно враќање на довербата на граѓаните кон полициските службеници и да со цел да се смени перцепцијата од полициската функција како недостапна за јавноста. Мислам дека на овој начин навистина ќе допринесе во иднина да се поврти довербата кај граѓаните, меѓутоа исто така и да се подобри безбедносната ситуација во нашата општина. Инаку, заедничката работа на полицијата, локалната самоуправа и граѓаните ќе биде во остварување на заедничка координација и соработка во изнаоѓањето на локалните решенија за локалните безбедносни проблеми. Информативните канцеларии за превенција се сместени во просториите на локалната самоуправа. Во општина Чешиново Облешево канцеларијата ќе работи во вторник, а во општина Зрновци во петок од 9 до 15 часот. Заменик министерот за внатрешни работи Митко Чавков на денешното отворање на инфоцентарот за превенција во Штип одговори на новинарско прашање за случајот со личните карти. Овој случај го отворија дел од медиумите во Македонија, кои прејудицираа дека фалсификувани лични карти биле користени во последните избори. Полициската истрага го покажа спротивното. Сето тоа беше очигледно со намера да се креира една атмосфера или да се стекне или да се приоцира со едно мислење дека овие лични карти со приоцирање дека се искористени за изборни цели. Се разбира дека тоа е дневна политичка цел и интенцијата беше да се стекне печаток дека еве тоа е дел од долго најавувањето изборни нерегуларности кои секојдневно се најавува. Така да министер за внатрешни работи, односно колегите од одел за организиран криминал работеа на овој случај по наредба на јавно обвинителство, ги спроведува сите необходни проверки и на крај се констатира дека овие лични карти не се користени за изборни цели, ниту еден
од овие податоци кои стојат на овие лични карти, значи ни едно лице што е наведено во тие лични карти го нема на избирачки список, тоа е потврдено и од Државната изборна комисија, од увидот на во документите и од увидот во и компјутерски и пишани документи. Така да се елиминира целата таа теза или целата таа конструкција дека практично тоа беше нели преудицирање дека се искористени за изборни цели. Меѓутоа останува сепак две прашања кои треба да добијат одговор, тоа се прашањата кој го има направено тоа и зошто го има направено тоа. Продолжуваме со земјоделие. Агенцијата за потикнување на развојот во земјоделството во Кочани годинава оствари мощна успешна работа и соработка со земјоделците за нивно информирање и искористување на ИПАРТ програмите. Агенцијата за потикнување на развојот во земјоделството, работна единица во Кочани, годинава оствари плодна и мощна успешна работа и пред се соработка со земјоделците во информирањето и искористувањето на ИПАРТ програмите, како и програмите за рурален развој. Ова година навистина имаше голем одзив од земјоделците при аплицирањето на овие две програми, така што некаде вкупно оваа година беа поднесени околу 54 барања по програмата за рурален развој на огласот што излезе ова година и на двата огласа за ИПАРТ беа поднесени некаде околу 12 барања по програмата ИПАРТ. Тоа можам да кажам е голем одзив споредувајќи со минатите години, каде што имавме многу малку барања на овие програми. Ваквиот голем успех на земјоделците се должи пред се на работата на терен од страна на стручните лица од агенцијата во Кочани, како информираноста и одржувањето на трибини. Контактирајќи со земјоделците, бидејќи ние ги следиме од самиот момент на аплицирање, во текот на аплицирањето, ако треба да дополнат некои документи и до самата исплата ги контактираме. И можам да кажам дека голем процент од тие изготвени програми се одобрени, може би некаде од 60 до 70% се одобрени. Они кои што не се одобрени, веројатно тоа зависи од самиот фонд на пари, колку има во фондот за исплата на тие. Тоа не значи дека тие не се комплетни и не се исправни документите, но сепак, бидејќи фондот е толков, по некои критериуми се одлучило тие да бидат прифатени. Захариев на денешната пресконференција информираше и за новата владина мерка за зголемување на субвенциите во областта на оризопроизводството. Мерка која ја најави премиерот Никола Груевски при неодамнешната посета на Кочани и продавање да во употреба на турската компанија за откуп и преработка на оризова арпа Левиди Агро. Сите во Виница денес расправаа по нацрт буџетот за 2016 година, кој е проектиран на 263 милиони 482 000 денари, а ги разгледаа и програмите и барањата на спортските клубови и здруженијата. Вкупните приходи на буџетот на Општина Виница за 2016 година се планирани на ниво 263 милиони 482 000 денари, од кој основниот буџет е проектиран на 108 милиони 300 000 денари. За 2016 година се планирани даночни приходи во износ од 49 милиони 90 000 денари. Поради отплата на кредитот од Светска банка и позаимицата од републичкиот буџет, општината ќе треба за една година да врати долг од 4 милиони денари. Во структурата на вкупните расходи, капиталните расходи учествуваат со 13,88% или со 36 милиони 32 000 денари, кои според проекциите ќе бидат наменети за изградба и реконструкција на улици и тротоари, за системи за водоснабдување и за пречистителни станици. Ова беше краткото образложение на нацрт буџетот за 2016, кој ќе се разгледа утре, откако претходно Советот ќе ги разгледа и финансиските барања на спортските клубови и невладините здруженија. Комисиите со мнозинство гласови ги одобрија програмите кои стасаа до Советот, но за финансиите не се произнесоа. Комисијата за урбанизам денес го усвои нацрт деталниот урбанистички план за блок 2, дел 2 во местото Викано Ила, кој зафаќа површина од 19,30 хектари.
Се разгледаа извештаите од Центарот за јавно здравје, кои повторно укажуваат на неажурност на надлежните местни заедници со хлорирање на бунарските системи во Драгобраште, Крушево и Пеклани, каде од 9 примероци на вода, 6 се неисправни. Дискутабилно беше и барањето од приватна фирма за отстапување на државно земјоделско земјиште и негова пренамена во градежно, која планира да инвестира и да вработи 120 луѓе. Дел од точките кои се најдоа на неверет на комисиите се одложија за утре заради отсутство на представници, а седницата е утре со почеток од 11 часот. На Правниот факултет на Универзитетот Гоце Делчев во Штип денес се одржа манифестацијата Денови на симулирано судење, во која учествуваа 5 правни факултети од Република Македонија. Манифестацијата е под покровителство на мисијата на ОПСЕ во Македонија, а во организација на Правниот факултет при УГД. Најдобрите студенти од повеќе правни факултети во државата на Правниот факултет при Универзитетот Гоце Делчев во Штип ја реализираа проектната активност Денови на симулирано судење. Универзитетот заедно со правните факултети организира овој проект на активност на студентите, на недобрите студенти од правните факултети од Република Македонија, од нашиот факултет овде од правните факултети од Универзитетот Свети Кирил и Методи во Скопје, од правните факултети во на Државниот Университет во Тетово, од Југоисточна Европа во Тетово и од Универзитетот Свети Климент Охридски во Битола. Ние овде располагаме со прекрасен објект во делот на правен факултет, тоа е симулирана судница, направена по сите стандарди и тертипи, и мислам дека студентите добро ќе се проведат на нашите факултети, добри знаења и мислам искуство ќе понесат од овој настан. Симулираното судење со цел да се промовираат досегашните знаења и вештини на студентите се однесуваше на два случаја: признавање на вина и трговија со наркотички средства. Ке имат можност непосредно да ги спроведат посебните институти на директното и вкрсеното испитување кои што се вклучната новина во новиот закон за кривичната постапка. Ова е од големо значење како за студентите да се стекнат со практична примена на она што го изучуваат, но и за имплементирање на законот за кривична постапка. Штипскиот универзитет е прв кој ја воведува оваа пракса. Сметам дека е исклучително добро како настан и ги поддржувам меѓу другото не само конкретно овој универзитет, туку и сите други универзитети да придонесат, а особено со новиот закон за кривична постапка, кој што е, како што знаете, нов проект од 2013 година. Мислам дека е добра експериенца, може да не е многу, нешто многу велико, ама мислам дека е добра експериенца за ние како студенти, трета година, за да знаеме и што да правиме понатаму. Имаме судница како овде, ама вакви до сега не сме правиле, ама се надеваме дека во иднина ќе се случи тоа. Симулираното судење на Правниот факултет при Универзитетот Гоце Делчев ќе стане традиција и веќе од наредната година ќе биде со награден карактер, при што најдобриот тим ќе ја представува Македонија на некои европски надпревари. Целиот овој процес е и промоција на новиот закон за кривична постапка, кој што врз основа на англосаксонското право овозможува самите студенти да ги направат разликите помеѓу англосаксонското право и нашето кривично законодавство. Настанот Денови на симулирано судење се организираше под покровителство на мисијата на ОПСЕ во Република Македонија. Симулираното судење се организираше токму на денот кога се одбележува Светскиот ден против корупцијата. Професор доктор Лазар Нанев од Правниот факултет на УГД вели дека корупцијата постоела и ќе постои, но со новиот закон и со нови кадри кои во моментов се образуваат се цели кон нејзино спречување или намалување во судските институции. Корупцијата како една појава постоела, постои сигурно дека ќе постои. Но државните институции во Република Македонија, вклучително и судството, но и ние кои што се занимаваме со образовниот процес, правиме се да создадеме кадри кои што успешно ќе можат да работат на полето на спречување и превенција на корупцијата и се разбира организираниот криминал. Да создадеме кадри од областта на судството, јавното обвинителство, се разбира и одбраната, кои што ќе можат успешно да се справуваат со предизвикот наречен овај корупција. Но јас сум длабоко убеден од она што нашите студенти го учат, го осознаваат за корупцијата, ќе имаме одлични можности како кадри во наредниот период, барем на едно ниво да го намалат процентот на корупцијата кој што е зло, кој што се случува секаде во светот, а не само во Република Македонија. Продолжуваме со инфраструктурните зафати во регионот. Започна асфалтирањето на улица број 2 во централното градско подрачје во Македонска Каменица. Новата улица ги поврзува главната градска улица со кеот на река Каменичка. Со реализацијата на овој проект се подобрува пристапот до новата спортска сала и повеќе наменското игралиште. Буџетот за овој проект изнесува 10 милиони денари.
Граѓаните на Македонска Каменица добиваат уште една улица во централното градско подрачје. Се асфалтира улицата број 2, која што ги поврзува главната градска улица со кејот на река Каменичка. Имаме првични слои од асфалтирање завршено, имаме уште еден слој кој што ќе биде завршен, кој што е планиран во неделата да биде целосно поставен. После тоа ќе следи и уредување на пешачки тротоари, како и поставување на осветлување. Се надеваме дека до крајот на годината може би целосно ќе биде завршена оваа улица. Градските власти со реализацијата на овој проект очекуваат да се подобри пристапот до новата спортска сала и повеќе наменското игралиште. Во овој истиот тендер имаме и поставување на подпорен зид за приклучување со клучка со асфалтен пат на приклучувањето на улицата Гоце Делчев и улицата Илинденска, кој што ќе се реализира во периодот кој што е пред нас. Значи со овие два проекти кои што се така значени за централното градско подрачје ќе се подобрат и условите за сообраќајна комуникација, но и ќе се подобри изгледот на централното градско подрачје, кое што сепак го зголемува животниот стандард на граѓаните на општината. Инаку фирма изведувач на овој проект е Хит градба од Македонска Каменица, а средствата во висина од 10 милиони денари се обезбедени од општинскиот буџет. Евреите во Македонија се населени на крајот на 15-тиот век во најголем број во Скопје, Битола и Штип. Еврејските гробишта во Штип датираат од тој период, но долги години беа руинирани, без пристапен пат до нив и главно неозначени. По изградбата на патот се создадоа услови за средување на еврејските гробишта, велат од Фондот за Холокауст и Еврејската заедница. Наскоро ќе почне реставрација на гробиштата, а на пролет се планира таму да се засадат 535 дрвца во чест на штипските евреи депортирани во логорите на смртта. Градот Штип направи пат до еврејските гробишта, а ние превземавме обврска како Фонд за Холокауст и Еврејска заедница да се потрудиме да го средиме просторот внатре во самите гробишта. Значи, патот е направен и почнати се работите, се бевме да видиме до каде се, како се работите, да се поплочаат стазите, да се исчисти внатре и да се средат еврејските гробишта. Сакаме на тој начин и градот Штип и ние да се одолжиме према невините 535 евреи депортирани во логорот на смртта Треблинка од Штип. Минути за политичките партии. Општинската организација на СДСМ Карвинци денес со реакција за условите во кои се згрижени децата во новата детска градинка во село Таринци. Загревањето на просториите не е на потребното ниво, а вработените во градинката не се соодветно остручени, велат од СДСМ Карвинци. Градоначалникот на Карвинци и директорката на градинката демантираат. На првиот ден од отпочнувањето со работа на детската градинка во Таринци, СДСМ со реакција и обвинување дека не се исполнети условите за работа, а освен тоа нема затоплување, а грижата за децата е препуштена на несоодветен кадар. Советничката група од СДСМ сака да постави неколку прашања на кои бара одговор. Прво, дали објектот детска градинка има употребна дозвола и дозвола за работа, за вршење на дејност и дали објектот е во исправна и функционална состојба, кој ќе ја гарантира безбедноста на дечињата во самата градинка. Второ, дали детската градинка има вработено соодветен кадар, согласно законо, по степен и вид на соодветно образование, кои што ќе можат да ги изгрижат и да ги воспитуваат дечињата во градинката. Трето, дали вработените во кујната имаат соодветни лекарски прегледи, дали е запазен законот за безбедност за ракување со храна и кој ќе одговара доколку дојдат до некои несакани последици. Дали сето ова брзоплето отварање на овој објект е со единствена цел да се вработат, односно сгрижат, десетина партиски војници од ВМРО ДПМН, а при тоа не водејќи сметка и грижа за безбедноста на дечињата. Ваквите обвинувања се без основа. Градинката ги исполнува сите услови за почеток со работа, одговори градоначалникот Зоран Минов. Во врска со обвинувањата на СДСМ во општина Карвинци за работата на детската градинка Кокичиња, сакам да изјавам како градоначалник дека детската градинка е изградена по стандарди, по сите стандарди, сите нормативи и правила на Министерството за труд и социјална работа, и најодговорно тврдам дека во моментов има парно, парното ни е на пелети и
после в 12 часот можете слободно да влезете, да влеземе сите заедно, да се увериме во. Исто така, заедно со директорката, можем да ви ги покажем целата документација од санитарните инспектори, од употребните дозволи и од лиценците за вработување на вработените, така да се си е според закон. Градинката има затоплување, децата се соодветно сместени, а се исполнети и останатите необходни услови, реагираше директорката Цветанка Алексова. Сакам да кажам дека нашата градинка денес стартуваше со сгрижување на дечиња. Целосно, значи, е поминато сите инспекцијски надзори. Вработените се регуларно вработени со санитарни книжки. Како и да е, факт е дека градинката во Карбинци е повеќе од потребна, од која бенефит ќе имаат децата, но и нивните родители. Секако дека за квалитетен престој на децата ќе треба да бидат исполнити и сите други услови, доколку не е така како што велат од СДСМ. Пресконференција денес одржа и Обштинската организација на СДСМ Штип, од каде тврдат дека волонтерите во клиничката болница во Штип и јавното предпријатие ИСАР трпат притисок од раководни лица од ВМРО ДПМН да обезбедат тројца кои ќе гласаат за оваа партија на предстојните избори. Од СДСМ ги охрабруваат волонтерите да ги пријават притисоците и заканите на работното место. Први на удар на ВМРО ДПМН се волонтерите кои се уште немаат добиено решение за трајно вработување. Од нив, раководните лица на ВМРО ДПМН бараат да достават списоци со три лица кои својот глас би го дале за оваа партија. Притоа, бараат во списоците кои ќе ги приложат да наведат лични податоци на потенцијалните гласачи, како и нивни телефонски броеви со цел да бидат проверени. Секојдневно во нашата општинска организација доаѓаат луѓе со ваков тип на притисоци. Почитувани вработени и волонтери во јавното предпријатие ИСАР и клиничка болница Штип, и сите вие на кои раководителите ви бараат присилно да доставите списоци со лични податоци и телефонски броеви на три лица кои ќе гласаат за ВМРО ДПМН, ве повикуваме да се охрабрите и да доставите докази за истото. Градските власти на Пекинг добија жестоки критики кога пред една недела не преседува ништо. Овој пат црвениот аларм не изостана, воведена е забрана за возење, стопирани се фабриките и затворени се училиштата. Ова е прв црвен аларм откако во 2013 година се воведе 4-степената скала на опасност од загадениот воздух на човечкото здравје. Вонредната состојба ќе трае до четврток, докога метеоролозите во Пекинг очекуваат поволни временски услови да го оддуваат смогот. Загадувањето со опасните ситни честички со пречник, помало 2,5 микрометри, во понеделникот се искачи на вредност 242 микрограми на метар кубен, што се смета како висока загаденост. НАСА информира дека мега астероидот 2003-CD220, кој е на листата на висок приоритет, се интензивира, се наблюдува, бидејќи представува потенцијална опасност за нашата планета. Објави Британски експрес, директен удар на джиновскиот астероид би бил доволен да уништи цел континент, а можно е земјата да ја тресат земјотреси и да проработат вулканите. Астероидот е можеби и поголем од тоа што го пресметале астрономите, а за него не се знае многу. Како што пренесува Британскиот експрес, ударот на астероидот се очекува на католичкиот Божик 25 декември. Русија првпат изврши напади на позиции на исламска држава во Сирија со ракети истрелани од подморницата Ростов на Дон во Медитеранот, изјави вчера рускиот министар за одбрана Сергеј Шојгу. Во таа прилика крстосувачките ракети Калибар погодиле два поголеми пункта на терористите на исламската држава во областа Рака, додаде тој. Шојгу му пренесе на председателот Владимир Путин дека и авиацијата и подводната флота извршиле успешно лансирање, како и дека целите се погодени. Тој додаде дека изминатите три дена руската војска во Сирија извршила повеќе од 300 летови и погодила 600 цели. Русија однапред предупреди дека незината војска прв пат ке истрела кон Сирија ракети од подморницата во Медитеранот, соопштија САД.
Одлични победи извојуваа домашните екипи во седмото коло во првата македонска државна лига во Македонија. Во дербито меѓу двете екипи од источниот регион, одбојкарскиот клуб на Пробиштип Весна Акумулатори со резултатот 3:0 ја совлада штипската одбојкарска екипа Мавис. Во три одиграни сета совравен резултат од 25:7, 25:8 и 25:13. Штипските одбојкари се уште се на последното место на табелата, додека пак екипата на Пробиштип Весна Акумулатори е на третата позиција. Лидерот на табелата Струмица, повторно без пораз, овој пат ја совлада екипата на Лирија со 3:0. И во последниот надпревар, одбојкарите на Сушево на гости загубија од Шутова, исто така со 3:0. Пет надпреварувачи од кикбокс клубот Гладиатор од Штип овој викенд ке настапат на меѓународниот турнир во кикбокс, кој ке се одржи во Хрватска, Croatia Open 2015. Ова е еден од најистакнатите турнири во регионот, турнир од светски ранг. Тројца надпреварувачи и две надпреварувачки по втор пат ке ги одмерат силите на овој турнир. Најпрво ви благодарам што дојдовте. Наш следен предизвик ке е Хрватска. Значи, Croatia Open е еден од поистакнатите турнири на регионот, така да тоа ќе биде турнир од светски ранг. Минатата година бевме, постигнавме добар резултат и се надеваме оваа година барем да го повториме истиот. Значи, од кај нас ќе земат 5 души, значи 5 борци, две женски и тројца машки, од кои едниот за прв пат ќе биде учесник воопшто во кикбокс. И така, тој сам си прифана дека ќе оде на меѓународен турнир. Храбар. Да, противниците делумно ги имаме. Ги имаме анализирано веќе со нашите борци. Така да некои веќе си имат борено и се надеваме дека имаме веќе нов стил на борба. Така да мислиме дека ќе земеме минимум 2 злата. Надпреварувачите го одржаа и последниот тренинг. Оваа година ветуваат многу повеќе, а до сега напорно се подготвуваа 2 месеци и тоа по 4 часа во денот. Викам се Јована Арсова, тренирам кикбокс клубот веќе 2,5 години. Така, што очекуваш од борбата во Хрватска? Минатата година се борев и го освоив третото место, сега го очекувам многу повеќе. Ќе се борам со истото противничко од минатата година. Се викам Божидар Јанков, тренирам во кикбокс клубот Гладиатор. Минатата година се задоволи со сребрениот медал. Ова година очекувам повеќе. Ова година ми тргна со повеќе златни медали и се надевам на злато. Колку време се спремам за? Напорни 2 месеца. Секој ден по активни 4 часа. Се викам Гьоше Гьошев, тренирам 4 години. Онаа година ја завршив со сребрен медал, а оваа година очекувам многу повеќе. Спремам напорни 2 месеца по 4 часа секој ден. Јас сум Стефан Сандев, прв пат настапувам на меѓународна сцена. Се спремам за овој надпревар 2 месеци, активен тренинг. Дали може би тоа со злато? Се надевам на злато. Кој е твојот противник? Имам 2 противника, но не ги паметам нивните имени. Јас сум Вардинова Викторија. Викторија, колко време? Тренирам во овој клуб 3 години. Ова година имам 7 златни медали. Надејам се кога ќе започне оваа година, ќе ја завршам со златен медал. Так, еве сега, во петок, што очекуваш? Во петок очекувам златен медал. Значи, тренера, еве, колку време си ги подготвувал тренирите на преувачите и како изгледа ваш тренинг? Значи, тренинзите се ги подготвуваме борците добри едни 2 месеца. Значи, тренинзите терат се 4 часа. Тренинзите за тие време 4 часа се одржува се, значи, на кондиционно, на спаринзи, на психички, физички подготвување. Инаку надпреварувачите од клубот Гладиатор од Штип досега имаат постигнато многу успеси, како на домашна, така и на меѓународна сцена. Ова беше се во второто издание на Дневникот. Со нови информации се гледаме утре. Пријатна вечер.